За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите парена баница. За подготовка на ова предјадење потребни ви се следниве производи: 1 килограм брашно, половина литар вода, 700 грама урда, 400 милилитри вода, масло за јадење, сол. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 80-ина минути. Брашното го посолуваме. Во садот постепено налеваме половина литар вода. Со рака замесуваме тесто. Тестото продолжуваме да го месиме со раце на набрашнета работна маса. Го сечеме на шест еднакви дела. На набрашнета маса од секое парче тесто формираме топка. Потоа со сукалка од првата топка тесто развлекуваме кора. Ја попрскуваме со масло за јадење. Со четка ја намрсуваме кората. Врз кората нанесуваме урда. Од двете страни ја приклопуваме кората кон внатрешноста. Потоа ја свиткуваме на половина. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Со четка ја намрсуваме. Ја набираме филуваната и преклопена кора. Ја ставаме во тавата. На ист начин ги подготвуваме сите кори. Ги редиме во тавата. Потоа ја попрскуваме баницата со масло за јадење. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Во тенџере на оган налеваме 400 милилитри вода. Посолуваме. Додаваме 70 милилитри масло за јадење. Откако водата ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Со црпалка со врелата вода со масло ја преливаме баницата. Ја враќаме тавата во рерна. Печеме уште 10 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Парчињата баница дијагонално ги сечеме. Триаголниците скалесто ги редиме на чинија за сервирање. Декорираме со лист зелена салата, врз кој нанесуваме кисела павлака. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 80-ина минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.